членовите на Синдикатот на работници од управата, правосудните органи и Здружението на судската администрација во Тетово денес го изразија незадоволството на вработените во судската служба против одлуките на Судскиот буџетски совет. Тие одржаа двочасовен штрајк пред Тетовскиот суд. Пораката од овој протест е следната. Апелираме до Судскиот буџетски совет да ја прекине праксата на дискриминирачкиот и игнорантскиот однос према судската служба со донесување на одлуки според кои пари за судиите секогаш има, а за судската служба нема. Второ, да се прекине со создавање на раздор, незадоволство и револт со ваквите одлуки меѓу вработените. Трето, да покаже искрени намери во градењето на ефикасно судство како стратешка определба на Република Северна Македонија, со тоа што ќе отпочне да го намалува, а не да го зголемува јазот меѓу судиите и судската служба. Понатаму, бараме итно да им бидат исплатени парите на нашите колеги од судската полиција, помошно-техничкиот персонал, на пензионираните и на вработените кои имаат најниски примања.